Масовна тепачка се случи денеска на бродската линија Анкона-Драч во раните утрински часови. Според полицијата, косовски државјанин влегол во конфликт со петмина странци, црногорци и македонци. Како резултат на кавгата, косовецот прободел еден од нив. Полицијата во Драч го уапсила државјанинот на Косово Алтин Хакам, 36 години, роден во Митровица, со живеалиште во Лондон. Полицијата започна кривична постапка против Далибор Јовановиќ, 36, и Виктор Крстевски, 34, кои живеат во Република Македонија, и Драган Ковачевиќ, 29, и Драгиша Гогиќ, 25 години, кои живеат во Црна Гора. Полицијата соопшти дека повредениот е црногорски државјанин ВМ, 28 години, кој моментално се наоѓа во воената болница во Тирана и е во критична состојба. Другите граѓани, Драган Ковачевиќ, Драгиша Гогиќ и Виктор Крстевски, се полесно повредени. За време на конфликтот биле повредени и Алтан Хакам и неговата сопруга, 35-годишната Хакам Л, со живеалиште во Лондон, кои се во регионалната болница во Драч, надвор од животна опасност.